од пушаци, пластични кеси и шишиња, отпадоци од најразличен вид, храна и пијалаци, неискусена трева и скршени банкини, уништена сигнализација, невидливи или демолирани табли и сообраќајни знаци. Сликата на македонските автопати, каде поминуваат илјадници возила секојдневно е поразителна. Канал 5 направи кратка обиколка низ дел од автопатите во земјава. Тргнавме од Скопје, возевме по автопат од Пријателство. На самиот излез од градот, првото нешто што паѓа во очи, покрај лошата патна инфраструктура и крпените дупки на автопатите, е ѓубрето, неискосената трева и грмушки. Па доколку не возите по навигација, лесно може да залутате, бидејќи ниту таблите, ниту сообраќајните знаци нема да ви бидат од помош. На социјалните мрежи најчесто во летниот период, во информативните групи кои ги користат странски туристи кои поминуваат низ земјава, се препорачува да се избегнува Македонија и да се користи друга рута за да се стигне до некоја од туристичките дестинации, токму поради овие проблеми. Попатно ќе не идете и на полуискршена сообраќајна сигнализација. По автопатот Пријателство возевме се до патарината во Катланово. Сликата на секаде иста. Оттаму се упативме назад кон Скопје по обиколницата. Не, различен вид на отпад и неискосена трева. Ваква е сликата на речиси сите македонски автопати. Па така, доколку возите по Скопската обиколница и сакате да видите уште колку километри ви се останати до градот Титово, тоа не можете да го сторите, бидејќи таблата е прикриена со зеленило. На западниот влез од Скопје, првото нешто што ќе ве пречека е дива мини депонија, во која, покрај другото, има и градежен шут. За ваквата состојба на патиштата би требало да се грижи Македонија пат, но наместо тоа изминативе години ЈПД Патиндер одгодава на приватната фирма од Кичево Мирсат Комерц. Првичниот договор со фирмата кој беше склучен во 2023 со важност од 2 години, вреден 2,5 милиони евра, за косење трева, кастрење гранки, сечење на дрва во патен појас, чистење и собирање смет, пред заминување на претходното раководство бил продолжен. За тендерската постапка на која се јавиле и други фирми кои биле одбиени, имало и жалби до второстепената комисија за жалби по јавни набавки, но истите не биле прифатени. Новиот директор на ЈПД Пакоце Трајановски денеска поради работни обврски не бил во можност да даде изјава. Но од Министерството за транспорт и врски за Канал 5 велат, сомнителните тендери ќе се испитуваат. Министерот Николовски веќе посочи дека постои сомнеж за изборот на фирмата Мирсат Комерц и јавно го повика јавното обвинителство да се испита одлуката на второстепената комисија по жалби за јавни набавки, велат од Министерството за транспорт и врски. Дополнително од ресорното министерство велат дека заедно со ЈПДП се превземаат мерки за да се подобрат условите на патните правци и да се ангажира Македонија пат, чија основна дејност е одржување на патиштата низ државата.